превоз, постапката е во завршна фаза. Мислам дека следната недела ќе бидат потпишани сите договори со избраните компании на тендер и ќе се спроведува согласно планот на активностите, а дополнително на една од следните седници ќе излезам пред Советот со предлог да се најде некој начин да се субвенционираат трошоците на граѓаните кои што претрпеа по семејните буџети штета поради законските и административните пречки на самата постапка. Тоа ќе значи некој вид на компензација за тие граѓани кои што во минатиот период беа изложени на проблемите со јавниот превоз на тие линии за кои што немаме изберено изведувачи. Како што најавив, доколку се случи да не бидат потпишани договорите, тогаш општината ќе биде принудена да издвои средства, да направи брз ребаланс на буџетот и издвои средства за купување на нови возила, што пак таквата одлука дополнително ќе ни ја отежни финансиската состојба и развојната компонента во општината. Ќе мора да вадите средства и пари планирани за развој на инфраструктура, да ги трошите за купување на превозни средства.